ништо не ги зближува повеќе луѓето од среќно преживеана несреќа. Добро вечер. Добро вечер. Здраво, тато. Е, Киркич, здраво, шо преш, арна си? Супер сум, бе, тато. Браво. Знаеш ли ти, аз тебе колку те сакам, си знаеш, не ли? Си знам, бе, Киркич, како не си знам. Кажи, шо ти треба? Е, види го, бе, како. Ајде, само сум практичен. Абе, викендов сакаме на викиндица да одиме, журка да правиме со другарите и другарките. Може? Може, ќе ти го дам. Кучот одете, јубава си поминат. Ама и колата ќе ми треба. И кола? Да. Земи и колата. Ајде, цар си ме, татиќо, цар си ме. Муа! Фала, ајде са излегувам ја во град. Ајде, јубава си поминаш ју град. Чао. Стари легендо, добар ли си? Добар сум, бе, синко. Ти добар ли си? А, како не сум добар, па најдобар. Стари, знаеш, ја и Клара дека многу те сакаме, највише на свет те сакам. Знам, бе, синко, не го кажи шо ви треба. Абе, шта, што ви треба? Види, ја и Клара сакаме вечер малце да идем у провод, ама нема кој да ја чува Сара. Сега, ако можеш, от 9 до 1 да ја причуваш, пошо мама не може, нешо глава ја боли. Ке ја чувам, бе, ке ја чувам. Ле, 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 цар си, бе, ле, ле, како бе човек да не те сака, бе? Му, бе, татичко, ајде, ке, ако. Важи, синко, ајде, чао, и вие убава си поминат. Проблем нема. Здраво, убав комшија, здраво. Здраво, комшивки. Шо приш? Мене ми збор? Да, да, па ја 100 пати сум ти кажал дека како тебе човек не се раѓа и заради тоа многу те почитувам, многу те сакам и многу те ценам. Ја, комшивке, ова прв пат го слушам од тебе, али добро чим викаш дека 100 пати си не кажал, оке? Комшив, така е. И шо викаш, ме сакаш? Многу и те сакам, и те ценам, и те почитувам. Кажи, бе, комшивке, шо ти треба? Ај се, да не околишам. Кажи шо ти треба. Ами сакам во јуни да кречам. Аха. И слушнав дека ти многу убаво кречиш, дека си еден од топ молерите у Скопје. Нема сакам проблем. Да ми окречиш. Нема проблем, ке ти окречам. Е, баш ти фала, ама има една друга работа. Што? Абе, комшија, не сум сеја баш при пари, ако може да ти платам на рати, на 5-6 пати ке ти ги давам сите. Комшивки, пошто многу ме сакаш, нема потреба да ми платиш. Значи, работна рака ти е гратис од мене, заради љубов, нели? Леле, бе, ти ќе го купиш само материјал. Комши, алал ти вера, фала ти многу уше еднаш. Не, ой, гајле. Цар си е цар. Она мене ме сакала. Кај си, бе, батенце, моја најубава ушка. Која навалица денеска. Ја, бате, сум тука, него кај си ти? Сто пати те барам на телефон, не креваш. Абе, шо да ти кажам? Ви, ви, срање телефон, стар телефон. Ај. Е, пред цркавање и нерегистрирани бројеви. Бате, бе, абе, бате мое. Дојде да те гушнам, бе. Знаеш ли колку те сакам ја тебе, бе? Добро, добро. Добро, бате, добро. Чек, кажи шо е маката, бе? Е, бате, син ми. Што? Почел да се коцка, бе. Ту, будава невидена. Дужи 500 евра у кладионица. 500 евра? 500. Е, са ја му дав 300, ми фала туша 200, викам. Кај да идам на кого да се обратам? И ми текна на кого, бе, освен на брат ти, бе, леле, бе, колку те сакам, бе, кој? Ко че коме, ако не свој своме, бе? Добро, бата, добро. Знам дека многу ме сакаш. Ке ти дадам 200 евра, а син ти утепај го одмавање како магаре. Оба. Да не му текне пак у кладилница. Обавезно, бата, обавезно. Ей, бе, дојде, те гушнам да ми се стопли срце, бе, дојди, бе, леле, колку те сакам. Знам, бе, бате, знам. Сите многу ме сакат кога нешто им треба. Абе, бате, бе. Добро, добро, ајде да не претеруваме, ајде, ајде, одиме, ке ти дадам 200 евра. Ајде, бате. А, извинете, дали може кратка анкета? Може, повели. Европската Унија планира финансиски пакет за земјите од Западен Балкан. Пакетот е во вредност од 6 милиарди евра, а ние треба да земеме околу 1 милиарда евра. Па она што најмногу ме радува е контрола на парите. ЕУ да ќе даде пари, ама и ќе прати тим за контрола како се трошат парите и плюс како се работат проектите. Лошо работиш, нема пари. Добро работиш, еве ти пари. За вакви клептомани како нас контролата е многу добра работа. Косовскиот премиер Албин Курти беше домакин на првотимците од Вреди.
Добро, така оди таа работа. Сите сакат да бидат со победниците. До душа, сега Дуј е победник, ама нивната победа искочи дека е Пирова победа. Вреди успеа да се пикне у влада и ќе крка министерски мет. Малце мет у влада, малце чајче у Приштина и Тирана и тоа е концептот. Вредноста на синдикалната минимална кошница во месец мај изнесува 60.090 денари, а во месец април беше 60.212 денари. Ваш коментар на тоа? Е, тоа е ВМРО ДПМН, бе, дечко. Уште не ја вкусија власта, а следат поевтинувања. Пази, синдикалната кошница за само еден месец е намалена за цели 122 денари, што значи дека фазла имаме три осмини бурек. Па сега го ќе влезат инвестиции, с Богом сиромаште има да јадеме по цел ден бурек. Сашо Мјалков е слободен човек? Што збориш, бе? Да. Да? И добро што ми кажа да пазам, што ја дам трици по телефон. Фала ти, дечко, многу. И... У, добро што ми кажа и... Пред спортската сала Борис Трајковски беше поставен Луна парк, но донесена е одлука истиот да биде затворен. Епа, баш ми е криво што ќе го затворат, пошто нели Коца почна да го прави, ама ништо. Шилегов беше 4 години и он ништо не направи, а еве Аденелче веќе 3 години цепа и она ништо не направи. Едноставно Скопје нема Луна парк. И 8 години они те почнуваат да го прават, ама никако да го направат. Значи, страшно, катастрофа жива. Убаво зборувате. Што работите вие, девојко? Јас сум библиотекарка. Библиотекарка. Да. Па кажете ми, читаат ли луѓево? Па, читаат, да, еве, со Бајлево имав една интересна случка. Доаѓа едно типче и ми вика, дај ми книга за самоубиство. И му дадовте? Не бе, не сум будала да му давам, па после нема да ми ја врати, ке треба ја од собствен джеб да ја плакам книгата. Не сум будала, дечко, ајде, чао. Што се однесува до меѓународната политика, нема никогаш да не видите како коленичиме, како се вовлекуваме и како се понижуваме самите себе, рече Мицкоски. Одлично кажано. Значи, само така и треба со меѓународнева. Остро, на прва и без пардон. Они сега ќе почнат нас да ни обесуваат. Правете вака, правете онака. Ние треба да им кажеме, чекај, полека малце. Ќе почнат да дадат совети. Вака, онака, ово. Чекај, ние во наша држава ќе правиме што сакаме. Ќе почнат да ни викаат. Ние ќе затнеме уши. Не ве слушам, не ве слушам. СДСМ им се плашеше на меѓународните. Ние ВМРОвците не им се плашиме. Туку ќе направиме тие да се плашат од нашите аргументи. Вие сте убедени во ова што го зборувате? Добра, не баш. Ама вреди да се проба. Е, сега некој пробал па се покакал. Јас се надевам дека ние нема да се покакаме. Како идеја, види, првите три месеци треба малце да ги зезаме европејците и американците, а после ќе мора да олабавиме, пошто тешко се живее во изолација. Епа, Керко, матурираше и сега треба да размислуваме на што факултет да се запишеш. А, па размислена е тоа, мама. Па се надевам дека ќе ја продолжиш фамилиарната лоза. Јас докторка, дедо ти доктор, баба ти докторка. А, не, на памет не ми паѓа да учам за докторка да бидам. 6 години ја да губам во тоа. Не, нема шанси, види се на специализантите што им прават, бе. Протестираат, никој не ги шиша. Не, доаѓа, предвид тоа. Во право е, Јана. Кирко, ја мислам дека дојде време ти да ме замениш мене. Ах, па ти си агроном, бе, тато. Кој видел фајда од тоа? Дорове, шо ќе ти фали? Професор на факултет, редовна плата, контакт со студенти. Ќе те ставам асистентка. Додека се пензионирам, ти ќе докторираш и ќе ти ја предам катедрата. Па тоа, учеше и се усовршуваше. И зашто толку години изгубиш жити, се кажи ми, зашто 1000 евра плата не зимаш? Башка, како што тргнало, како и да твака години, бе, вие поише професори, него студенти ќе бидете на тој факултетот. Никој више не се запишува на тој факултет. Нема студенти, еве, сам знаеш сега, да не ти кажу. Башка, кај нас во Македонија, само на папир Македонија си е земјоделска земја. Никој овде, овде сите бегаат од мотика, да знаеш. Не доаѓа во предвид. Абе, сестра, све што кажа ти држи вода. И ја мислам дека ти треба да си завршиш право како мене, после тоа адвокатура и ќе си лапаш фина парица. Братче, и тоа не ми паѓа на памет. 7 години да учам тука за адвокатка да бидам, пф, како небе, немаш шанси. Башка, гледаш, сите се исалуваат од земјава и на крај ке нема кој со кого да се тужи. За шо ке работам ја? Е, не. Добро бе, Јана, не кеш професорка, не кеш адвокатка, не кеш докторка, што сакаш?
Па види се, јас сум си практична, ве, мамо. Ке се се запишам на курс за програмери. 9 месеци трае курсот, 2000 евра кошта, можеме на 10 рати да го платиме, нели, курсов. Ке си завршам, ке станам програмерка, ке се вработам за почеток во некоја македонска фирма. Знаеш, колку да се доусовршам, после тоа ке си се вработам во странска фирма, ке си се оцелам од овде, ке одам во Европа, ке си најдам некој, ке си се земеме и ке си живееме среќно до крајот на животот. Ти реши курс да запишаш поред цела фамилија интелектуалци. Не иде во обзир курсиска. Ма голема фајде ако сте вие интелектуалци. Ајде жити се. Значи се запишувам на курс и нема враќање од тоа. Прифатете го тоа сите. Што да прифатиме, бе? Ме разочара сега, бе. Ја мислев ти сакаш интелектуалка да бидеш, бе. Ти, курсистка. Страшно. Пари, бате. Само пари ме интересираат и тоа по можност брзи пари да се. Чиста вистина, на здравје, мамо. И знаеш што? Нема болји шмеко тоа новчаник полн со кеш да имаш, бе. Ај, чао ми изнервираш како со моја бетов. Страшно, страшно. Значи, јас сум изненаден и разочаран. А ке ме земеш ли мене у странство кога ќе идеш? Види го. А? А, мајде да бе си. Еј! Ќе останеме ние сами. Курва! Де, молце, ама е. Повеле да, господине? Слушай, денеси ми мене уше една ракијича и повцарни на саладиши и шупи е цела кафана, ја частам да праша сите шупи. Господине, во кафаната има многу луѓе, дали сте сигурен? Абе, тебе угода не те боли колку луѓе има, нека се множа, значи, викај тура од мене сигурно, ајде, терај таму, ајде. Значи една тура од мене. Добро, поредно. Ајде да се расправаме сега, мислам. Ало! Кај си имаш жена уморија, срце, ве. Слушай, вчера ми бараше ти халина, тоа купиш, така ја ти реков дека немам пари, така? Те лажам, уморија, те лажам, има пари, ве. Слушай, отвори го тоа бифето, таму имаш 100 евра, земи ги да си купиш халината и со здравје да си ја вношиш. Шо фала, Мария, да те планина ја слушам. Ајде, ајде, чао. Срцка, Тичко, ако може, малце? Точекав, много сум гладен, ти кажа. И ја видим. Може да нарече? Да. Добар ден, твоја лета? Дай прво две раки, една шопска за двајца, помфриче, може? Обавен. И мешано с каровце, по нещо да ставиш напред. Да, едно вълче, може супер, така? Супер, важи го едно вълче. Дали са да лути пиперчиња? Може две лути пиперчиња и похолени тирнички. Горе, супер, ти добијата. Това бе мило. Хвала ви. Здраво, мрачен пар, како сте? Знаеш човекот? Не, да подам. Здраво, како сте, викам? Здраво. Здраво, здраво. Добри сме, добри сме. Вие како сте? Добри сте? Тура е моце подночка на... Од кејф шо ми е на душава, да ви кажем. Кејф. Браво. Кунавар! Кунавар, дој е, мамо. Шо е со таа ракија? Слушай, донеси ми уште една ракија. И значи уште една тура за цела кафана шо пие. И овој брачни во парко што ми се многу симпатични, се што ќе пијат и ќе јадат кај мене на смета. Извини, дечко, извини, дечко, ние тоа не можеме да го прифатиме. Извини, не може. Нема неприфаѓање. Фала ти многу, али? Значи, нема... Значи, поплюм, нема неприфаѓање, ќе прифатите, пошто имам причина да славам и многу ми е кеф да почествам и вас. Што имаш колку причина за славање? Шо е? Па не ли, не зборувате баше ВМРО ДПМН, така? Да. Второ, дуј 8.19 пратени. Така. На трето место, СДС на 8.18 пратени, така? Да, да, да. Е, сега меѓу време се имаше прегласување. Да. И на дуј му лапна еден пратеник и сега дуј има 18 пратеници и моја СДС на 18 пратеници. Фактички си изедначиме, делиме сребрена медаља, второ место и тоа е повод да частам и ќе ве мола, немој да ме одбивате да му се мили. Слушай, шо бе така, оке сме? Јак повод, не може да се кажа. Не може нам нико ништа, јачи сво од судбине,
Могу само да нас мрзе, они што нас не воле. Курнават, дойди вам, бе. Дай ме тоа ракија да ни ще донеси. И трета тура, значи уште една тура за цела кафана. Ја честам на моја сметка и ете и картица на потја. Благодарам и извинете што почекавте за ракија, да сега ќе... Е, поврзе, да, е, шре си ја журена. Хвала ти, брат, хвала ти. Нема за што, да сам хвала, хвала за кефе. Извини, една минута само нешто да ти кажам. Си седел некој рибар, си ловел риба и му приоѓа некој бизнисмен и го гледа и му вика: извини, чичко, да те прашам, зошто бе не си земеш уште еден стап и сталак за да можеш да фаќаш дупла повеќе риби? И се врти рибаров, го гледа и вика: и? После? Па после ќе ги продадеш тие риби, ќе собереш пари и ќе можеш да си купиш уште два стапа и два сталка. И после? Па после, пак ќе ги продадеш тие риби, ќе собереш уште повеќе пари, ќе можеш да си купиш и чамец. Добро? И после? Па со чамецот ќе можеш да отидеш на сред езеро, па да ловиш повеќе риби и да ги продадеш тие риби, ќе имаш уште повеќе пари. И после, му вика рибарот, па после, после ќе собереш толку многу пари што ќе можеш да вработиш други луѓе да ловат риби наместо тебе и ти ќе уживаш. И се врти рибаров и му вика: па ја и сега уживам, бе, брат. Ајд друг пат ќе правим обед. Следува обична сторија, ама со моќни пораки. Перица Петровски е нашиот јунак. Тој и сопругата живееле спроти соборен храм, што ќе каже во центарот на метрополата. Арно, ама, чукнало срцето. Колку бајпаса ви стави, жен Митро? Само 4. Беа доволни. Вика, доста ти се, вика, 20 години гаранција имаш. Уче сум под гаранција. И така пред 14 години на Перица му текнало. Го продавам станот во центар и си одиме во нашата кукичка која се наоѓа во викенд на селбата Побожје, на падините на Скопска Црнагора. Сега следува малку историја. Плацот е купен 79-та. Од страна на татко ми е купен плацот. Па посадивме ложјенце со дрвца и некаде 86-та почнавме да правиме викендичка. 89-та комплетиравме. Ова све што ќе го видите и што го гледате е направено со група пријатели и другари. Под водство на мајстор ја. Перица. Мајстор Перица. Сега да ве прашам, кровот вие сам сте го стававте, струја сам, водовод сам? Тргнувајќи од ископ на теренот кога се ископува, бетонирање, шалување, армирање, врати, прозори, до кров. Един мајстор што има влезено овде во кругов е мајстор што малтрисуваше куќата. Малтрисува, не е дзида. Перица за тој градежнички период ќе каже: беше весело и незаборавно. Од денешен аспект, кои другари ќе ви доаѓаат секој викенд за да ви градат куќа и тоа за гајба пиво и шише ракија со добро мезенце? Плацов беше пон со материјали, што даски, што цигли, што бетон, што железо. И така работејки, двајца една од другарите преспиваа тука во вреќа за спиење. Ја се бале уште си пол седум доаѓам. Ајде бе, станувајте. Гаси бе сијалицата, вика, кој пусти толку сијалица, тоа сонцето. И пак се враќаме на сегашност. Перица на 12 јули, кога му е имен ден, ја собира фамилијата се до трет братучет и слават баш тука кај што седиме. Имаме еден рекорд, 48 луѓе, без деца. Не да е весело, боли глава. Ама ми се пуни душат. За најмладите поколенија направил и куќарка со мини забавно паркче. Куката од брат ми е мажена во Германија. Соа доаѓа еднаш годишно, два пати годишно, годината ќе доаѓаат, ама 2019-та
Највеќе дојде со внуче. Сега мене ми е правнуче. Фактички незиното синче, ако добро разбирам. Незиното синче, 2 години, а викам сега, што да правиме? Дај да го изненадам и да си има дете во занимација. За неполна недела ја направив. Цело лето овде се пие специјален шприцер. На времето Перица држал кафеана, па му останал овој апарат, кој тогаш служел за ладање пиво и кока-кола. Со едно пријателче седиме, што се дружиме, пиеме шприцер, а па вика се стопли шприцеров, што да правиме? И него му текна, бе, во тоа бурето, вика, да ставите, ако ставиме нешто шприцер, што ќе се деси? Нели пиво, ставаат пиво. У другото буре кока-кола. А ако ставиме готов шприцер, ајде да пробаме. Пробавме, не да дојде добро, дојде одлично. Машинава лади го одржува шприцерот во константна освежувачка температура. Да биде кефот поголем, овде се пие само домашно вино, од домашна лоза, по домашен рецепт. Се разбира, сето тоа со една цел, подмачкување на бајпасовите. Со една ракија и со чаша вино секојдневно. И то сам не, со сопругата. Обично купувал дрва во мај или април, годинава во март, и тоа баш на 8 март. Стално вика, бе, ти се, за твојот роден ти купувам нешто. За имедено ти купувам нешто. Па ти мене, што ми купи? Еве ти 3 кубици дрва, користи жено, а? Беше среќна која ги вида? Беше. Изненаден бе, пошто беше среќна. Време е да ја запознаеме сопругата Лусија. Да, тоа ми е правилно име, Лусија, а ме викаат сите Луси. Лусија, пова некако барокно ми делува. Па не е баш барокно, него е црногорско. Кумот мој бил црногорец. Целиот работен век, Лусија го поминала во центарот на Скопје. Работев цел живот на едно место во клуб на писатели кај Јоле. Така се викаше кафаната. Па таму и да многу врвни луѓе, најмногу писатели, а од бивша Југославија и да министри, глумци, посекако глумци. Се не ми текнува на еден глумец името што многу пиеше шприцер. Павле Вуисич да не бил? Павле Вуисич, точно е. Да. Добро, да. Освен Павле Вуисич, кога сте го видели од овие познати? Тенисеров Бобан Живоинович, Здравко Чолич, редовно доваѓаше, пошто Джаро го носеше, него, менаджер му беше. Чести гости и биле и политичари. Киро Глигоров има едно, Благоја Попов, Тито Петковски, Анте Маркович доваѓал. Работела како шанкерка, готвачка, келнерка. Оваа струја од жена има порака до надлежните за струја. Не доваѓа никој да ја прочита струјата прво као прво. Затоа што има луѓе што не знаат да читаат или не можат. А ефтина струја денска немаме, од која пуштена денска нема ефтина струја. За крај, овие бивши центарски луѓе ги прашавме едно сосема вообичаено прашање. Како се навикнавте на надморска височина од 600 метри, со толку многу зеленило и театарска тишина надополнета од песната на славеите? Во почетокот ми сметаш. Во смисло ми смета дали е нормално, чекаве, не ја слушам партизанска. Партизанска да не ја чуеш, тоа е рецепт за најдобро за спивање. Оние моторџи брррр, околу соборниот храм кој се вртат. Па се разбира овде кај поубаво. Цел ден сме надвор. Кај Шурнајката одиме на гости. И седиме во аеродром во стан. Врата отворена, прозори отворени. Јас нема воздух. Ме гуши нешто. Тоа би било се. Поздрав Петровски и дишете слобода за нас, измрцварените градски типчиња. Благородна Јончевска и нејзините другарки имаат убава приказна.
пријателството не изумира. Ние сме веќе другарки. Тоа нашето е другарство од детството. Секој петок, овие дами се среќаваат во некој ресторанче и си муаветат. Рете да ви ги представиме. Нетка, Марија, Снежана, Горица. Ни се придружи пријателка на Горица, Јуле. Таа е нешто помлада од нас, ама вика ме посвоивте. И толку ми е убаво, не престанува да доаѓа со нас. Палиле, Зуле и Лимба. Каде обично се одвиваат средбите? Во некој од рестораните во центарот на градот. Едно кафе е обврзно, после може и некаква закуска, дури некој пат може и некој да донесе што направила нешто од дома, а многу често една од нас нешто слави. Дали личен роден ден, дали на дете, дали на, мислам, керка син, на внуци. Почнува средбата, обично околу колку часот се ноѓа? Околу 11 до 1. Дури многу често 2 часа ни се малку да се изнаприкажеме, да се изназборуваме. Некој ќе каже некој настан или нешто друго. Обично, кои се темите за кои што разговарате со вашите пријател? Сите можни теми. Јас пред кратко време ја купив поезијата од Блаже Конески. И им ја читав, и им ја кажував она за нашите жени, за кои Блаже Конески вика тие брзо овенуваат. Како цвет од јоргован. Како цвет од кајсија, како цвет од јоргован. И припаѓаат на неизбрани маши. Се мажат за несакани маши. Браво бе, Горан! Има ли муавети за политика? Се трудиме да нема. Затоа што секоја припаѓа или симпатизира одредена партија, не дозволуваме да дојдеме во ситуација да се конфронтираме една со друга. Сте дошле некогаш во таква ситуација? Не би рекла да има некои трајни последици. Три дами се стоматолози. Има докторки, судии, физичарка, архитект, математичарка, сликарка. Досега и биле на три изложби, а уметницата, кога има повод, подарува слика. По велик ден тој петок, две од нас, роден ден по повод 80 години. Сватевме дека можда нема уште многу такви родендени. И кога си се собравме, едноставно беше јубилеј. Торта имаше? Со торта, со свекички, со пеење среќен роден ден. Кога некој има повод да речеме роден ден, тој части една тура пијачка? Кафе, да. Да. Значи славеникот части кафе? Да. И не мора кафе, може пица, може пастрмајлија, било што. И ова вреди да се чуе. Неколку од нас доаѓат со бастумче. Ама сепак доаѓат, се дружиме. Имав една колешка во Емуцка, што го поминав работниот век, која не можеше да оди, ама возеше. Софија ќе ја спомнам. Во Трговскиот центар ќе паркираше долу, со лифтот ќе се качиме на кафе, ќе дојде и после пак се симнува на начин погоден за неа. До крајот на својот живот таа колешка доаѓаше со нас. Животот може да биде инспиративен, без разлика на годините. Тие два саати ќе летнат што се дружиме и мислиме на наредната средба. Едно од нас што вели, дојде ли среда, јас веќе мислам на петок. А што е најважно, јас имам керка и син. Толку ме подржуваат во тие настани, толку се срекни децата кои ќе чујат, мама оди на средба. Инаку нашиве дами знаат да вклучат Вибер и да се видат со школските другари кои живеат и работат во странство. Инфо Плюс, две господи од друштвото, се веќе прабаби. Моја препорака е секој да најде можност, начин да си ги побара сродните души, да си ги побара другарите, да си ги побара од генерација како ние колешките. Затоа што тие средби не оплеменуват. Ние се свесни дека ќе се речиме. Ама барем последните години од животот, тоа што ни остана на патот, да го проживееме како што е ред. Квалитетно и со љубов. Точно така, да се здрав и жив. И со тоа помалку грижи и на собствените деца и внуци, да знаат дека нивните баби имат исполнет живот. Голем поздрав до сите дами.
Благодарам. Идниот петок кога ќе ги сретнам, ќе ги поздравам. Аника Јовевска има само 3 години. Боледува од аутизам и епилепсија. По специјалистичките прегледи, установено е дека Аника треба да оди на лекување во Турција, каде ќе биде извршена трансплантација соматични клетки. Броевите за донација се 143-120 за корисниците на Телеком и 143-444 за предплатниците на А1. Ви благодариме на подадената рака. Собствената ръгја за челикот е исто што и собствената глупост за човекот. Пријатно! Пријатно!